Inspiracija na ovom се когаш во светлината, тоа што светлува, тоа што покажува светлината. Но и сенките кои ги фрла. Сенките даваат форма на светот, даваат релјеф, така го гледаме. И во тој танц на светлината и темнината секогаш го наоѓам човекот. Приказната ја раскажувам преку човекот, тоа е глаголот во реченицата, действието. И во животот, тоа што почнува, тоа што завршува, тоа што се раѓа, тоа што умира, не е се само убавината на природата, туку приказната е во надежта, победите, поразите, целиот спектар на животни приказни. Иако чувствувам блокади, тоа е нешто што мојот ум има неразрешено и треба само да го наблюдувам, треба малку да се свртам кон себе, да вдишам длабоко. У медицина се вика инспирација, тој чин на вдишување. И експирација што издишување остава простор нов. И секогаш го пополнувам тој нов простор со нешто друго, нешто што не е фотографија. Некогаш и йога, некогаш танцување, готвење, шетање во природа без апарат во рака, без задача, туку само бидување, да се центрирам, да се вратам на себе. И ги користам тие тивки моменти. Ранот утринско сонце, тоа што заоѓа, таму се ноѓаат најубавите бои, небесните тела, звездите, месечината. И се поставам себе си како неутрален наблюдувач на животот. И во тоа сведочење раскажувам приказната. И центрирана го фаќам моментот.